дека уствари сите работиме за иста цел, да напредува државата, така да генерално не треба да се гледа како на противници или опоненти, па дури и во самиот државен сектор кога политичките партии се борат, тие на генерално водилката идеја им е истата, да има напредок државата. Тоа што ја прават поларизацијата е за да се одбереме за едната или другата страна и да покажат дека се подобри во правењето на истата работа. Која е одговорноста за менаџирањето со јавните државните институции? Дали е тоа истата улога како во да менаџираш граѓанска или не знам компанија во приватен сектор? Па да, генерално има многу повеќе сличности отколку разлики, на крајот се сведува на раководење на организација, дали таа е во јавниот сектор, дали во приватниот, дали во граѓанскиот, се сведува на многу вештини кои мора да ги знаат раководителите особено, без оглед во кој сектор се. Од финансиите, например, преку раководењето со луѓето, како да ја организираат, до оперативниот менеджмент, како да ги организираат процесите. Но генерално се сведува на тие три работи, е многу слично. Дури се шалам често кога ги прикажуваме нашите извештаи, се разликуваат по ништо на бизнисот, само на крај наместо добивка или загуба пишува вишок на приходи и надрасходи или мањак. Она што го споменавме исто како дали нема пари за едно или друго, не можам да ги разберам токму државните институции бидејќи располагаат со најголемиот дел од парите во државата. Ние имаме бруто домашен производ од 15 милиарди евра, а буџетот на државата е 6 милиарди од тие 15, значи повеќе од третина парите, и тоа е многу повеќе на пример од она што го обезбедуваат странските донатори, сите оваа Европска унија, ИПА, фондови, сето тоа е околу 150 милиони евра, значи е 1 до 3% било во целиот овој период на развој на Македонија, значи сега е некаде 1% само од ова, и фактички парите се во државата, во државниот буџет, и таму треба да се предвиди за обуки и слично, ама и да се направат работите што ги пишува сите тие стратегии, така да има голем потенцијал за многу значајни промени, многу повеќе отколку што било која граѓанска организација може да направи. Се гледаат проблемите и да треба да се решава. И треба во соработка. Тоа е и мој пристап, е колаборација, преферирам пред конфронтација. И на работа, ама и во соработка со државните институции, можеби таа е една од тајните на успехот на МЦМС, ама мислам дека е примерен принцип, бидејќи нема потреба, кога нема потреба од конфронтација, треба да се решаваат работите низ соработка, низ колаборација. Добре дојдовте во Leadershift. Повторно оваа епизода ќе ја посветиме на лидерство во јавниот сектор. Обично кога зборуваме за лидерство во јавниот сектор, мислиме на закони, политики, институции. Меѓутоа, всушност, позади зборот лидерство стојат луѓе, кои што се формални лидери, но и некогаш неформални лидери од граѓанскиот сектор, кои што се огледало на јавниот сектор. Ова го зборувам затоа што денешниот гостин е лидер, долгогодишен лидер, повеќе од деценија мислам, на една од најголемите граѓански организации, Македонскиот центар за меѓународна соработка. Со мене денес ќе зборува Александар Кржаловски, кој што е познат секако заради тоа што е долги години присутен и како еден аналитичар на случувањата во нашата земја, кој што се обидува да задржи објективен, стручен и аргументиран став секогаш кога ќе биде поканет некаде, и заради тоа, и заради значењето на граѓанскиот сектор во дефинирање и на некој начин огледалото на јавниот сектор, сакам да зборувам денес со него на оваа тема. Но би почнала од неговата лична приказна. Здраво, Цикле, сите го знаеме како Цикле. Александар, ти си долги години во јавниот сектор и ме интересира на почетокот, тоа беше твоја лична определба да влезеш во граѓанскиот сектор или некако по сплет на околности, животни околности? Па, веројатна комбинација. Јас секако бев бајаги активен во студентските денови, во три организации, и студентскиот сојуз на електрофакултетот, кај што студирав, и на
Универзитетот Свети Кирил и Методи и во ИАСТ, Организацијата за размена на студенти од техничките факултети во тоа време, раните 90-ти. И некако природно дојде да, кога се укаже шанса да за ангажирање во МЦМС, да се споја некако интересите, односно се бараше човек кој е добар со компјутери, бев добар со компјутери во тоа време и обуки држав за компјутери и работев публикации и слично бази на податоци, така да беше во граѓанскиот сектор, така некако се споја тие две работи и останав цело време, иако на факултет не учеа дека на 3-4 години ќе треба да менуваме работа, бидејќи софтверот е во драматичен развој и веројатно тоа што сме го научили на факултет брзо ќе стане старо и ќе мора да менуваме работата. Да, веројатно менувате многу аспекти, проекти на развој кои што ги поддржувате, па така промената чувствувате не толку кариерно колку во контекстот во кој што работи па да, секторот. Има веројатно и среќа беше што во МЦМС толку има голема слобода да сами ги дефинираме работите кои сакаме да ги работиме и тоа е една од битна работа, да сакаш да го работиш тоа што го работиш и во голема мерка сами ги определуваме приоритетите и работите со кои сакаме се занимаваме. Во мојот случај имаше дополнителна драма, така да речеме, односно момент во 99-та кој имаше развој на настаните, нели, со косовската криза бегалска, да во еден момент имаше потреба и од цел човек менаџер и од цел човек компјутерџе, директорот во тоа време ми даде избор. Сакаш едното или другото. Генерално ја до тоа што бев као поделена личност, што ми одговараше, бидејќи сум близнак во хороскоп. И така да тогаш дојде моментот и тоаш една приказна од мајка ме фактички ме превртена оваа страна на кај менаџментот, дека нејзи било понудено на времето во Охис кога работела да биде раководител, ама била многу млада, тогаш 5 години само работела и вика, ама друг пат шанса не дојде, вика, целиот нежен живот, нека почива во мир, годинава почина. Ама тоа ми беше пресудно да се определам за менаџментов. Некојаш ми е жал што бидејќи бев добар програмер, што можеби не отидов на таа страна, но греото да се жалам, многу интересни работи се случуваат тука. Па се случуваат затоа што веројатно и така еве и перцепцијата за граѓанскиот сектор е дека тука има навистина еден креативен мајндсет на луѓето, затоа што како што спомена, тоа се луѓе кои креираат ги изнаоѓаат слабостите кои што не се покриени со другите два сектори, јавниот и приватниот сектор. И така граѓанскиот сектор треба да понуди опции секаде каде што овие потфрлаат и тука има многу голема креатива, пред се има неизвестност, се покаже и последниот период за на некој начин делувањето на граѓанскиот сектор, бидејќи тоа е претежно и финансиран сектор од различни тие донаторски нели организации светски и тукашни. Сега работата е дека тој некој мајндсет и тој некој вредносен систем во граѓанскиот сектор мора да го негуваш за да се задржиш на лидерска позиција долго време. Па може ли на некој начин да кажеш кои твои лични и карактеристики како човек ти ја даваат комоцијата да останеш подолго време тука? Што треба за во граѓански сектор да си лидер? Па прво не знам дали е тоа добро да си долго, посебно граѓански сектор и ниту па мислам дека е добро. Секаде треба и подмладување и нови идеи, нови луѓе да влегуваат. Сега така се погоди, ја бев спремен од факултет да менувам и да одам, меѓутоа промените во работата и турбуленциите што ги носат на некој начин не доведува во ваква ситуација, така да речем. Во прво време дури ја имав отпор да преземам раководната функција во МЦМС, што претходниот директор се жалеше дека требаше да го смениме статутот за да бидеме двајцата директори едно време, за да воопшто се решиш да видиш на таа позиција. Еве веќе на колку повеќе од 10 години, 15 на години раководам и да, дава некој комфорт, но треба и од време на време и притисоки промени и нови идеи, нови луѓе да влезат. Во ред, тогаш да речеме дека иако твоето нескромно долгогодишно искуство со управување на организацијата те научила некако за сите тие аспекти на менаџирање и лидерство и
чиме успешна организацијата, значи дека успешно ги спроведуваш. Сега кога ќе се спомене јавен сектор, дали гледаш сличности околу начините на менаџирање, управување во граѓанскиот сектор, во јавниот сектор, па и во приватниот сектор? Па прво е прашањето на разбирањето на што е разликата или дали има повеќе. Генерално во европската класификација се збори за 3 сектори, како што ги кажете, јавен или државен, приватен и граѓанскиот како civil society, како граѓанско општество, како се надвор од фамилијата и надвор од овие два. Американците, например, се попрагматични, за нив или е јавно или е приватно, нема трето. И генерално, ако се работи во јавен интерес, тогаш е во јавниот сектор, ако е за приватни цели, се генерално бизнисот. Кај нас повеќе се водиме од оваа поделба европската на 3 и затоа на некој начин се гледа на моменти како да речем, како конфронтација или конфронтирачки, дека уствари сите работиме за иста цел, да напредува државата, така да генерално не треба да се гледа како на противници или опоненти, па дури и во самиот државен сектор кога политичките партии се борат, тие на генерално водилката идеја им е истата, да има напредок државата. Тоа што ја прават поларизацијата е за да се одбереме за едната или другата страна и да покажат дека се подобри во правењето на истата работа. И јас многу често кога ќе имам прилика да бидам во така средини каде што има наклонетост кон едната, кон другата опција, прета и така натака, јас држам опција на професионализмот. Велам во ред, може секој да дојде на некој начин до одредена функција во јавниот сектор, сега го зборуваме, пошто малку повеќе тука ќе се фокусираме. Меѓутоа, свесно ја зема функцијата, значи која што му е дадена или ја заслужил или е избран или менуван по било кој основ, но сега што од тука натаму? И прашањето ми беше која е одговорноста за менаџирањето со јавните државните институции, дали е тоа истата улога како во да менаџираш граѓанска или не знам компанија во приватен сектор? Па да, генерално има многу повеќе сличности отколку разлики, на крајот се сведува на раководење на организација, дали таа е во јавниот сектор, дали во приватниот, дали во граѓанскиот, се сведува на многу вештини кои мора да ги знаат раководителите особено, без оглед во кој сектор се. Од финансиите, например, преку раководењето со луѓето, како да ја организираат, до оперативниот менеджмент, како да ги организираат процесите. Генерално се сведува на тие 3 работи, е многу слично. Дури се шалам често кога ги прикажуваме нашите извештаи, не се разликуваат по ништо на бизнисот, само на крај наместо добивка или загуба пишува вишок на приходи и надрасходи или мањак, како се вика, кога сме у минус. Така да потполно се исти, и она што за мене беше чудно, например, што и во самиот образовен систем не учиме за некои елементарни работи, како тие билансна состојба или билансни успех, кои се па за раководење неопходни. Да, меѓутоа мора да приметиме дека некако оние раководни луѓе кои носат одлуки во приватниот и во граѓанскиот сектор, некако се многу по сигурни во себе кога ги носат, кога ги водат организациите, компаниите. Меѓутоа во јавен сектор многу често сретнуваме луѓе кои што се на некој начин делуваат како парализирани од тоа дека се во јавна функција, во смисла страф од тоа да не погрешат. Нели има одредени закони кои го уредуваат работењето на раководните функции, пред се и доменот и надлежностите и сето она, но некогаш тоа толку оди во некој правец да некои лесно применливи практики од приватен и од граѓански сектор не се применуваат од страф. Да, мислам дека е така во голема мерка и делно тоа е последица на начинот на кој се стигнува до тие функции. Кај нас е партизацијата преголем замав има земено и нели со години веќе се зборува за тој закон за висока раководна функција во јавниот сектор, каде што треба нели да се стигне по мерит систем. Ние што сме биле во граѓанскиот, особено ако тие што почнале, па станале раководители или директори, го поминале патот, ја научиле организацијата.
а на некој начин да тие што се постават на високи функции од министри па и втори, трета шалон што го зборуваат во јавната администрација, некако доаѓаат од надвор и прво доаѓаат во голема средина, ние пак МЦМС е голема организација, ама ние сме 25 луѓе просечно, поголемите немале ни повеќе од 50 луѓе, а министерствата се 300-400 луѓе и повеќе. И веднаш во оган се фрлаат, така да речем, некои што нема доволно искуство претходно. Ај пака да го ова малце преформулираме, ако да речеме постои не е црно-бела ситуацијата, нели имаме секакви развојни патишта, кариерни патишта на луѓе на високи позиции, на раководни позиции, па и да е на сектор ниво, на тим некој. Значи, иако имаат различни патишта, и сега, значи, оние кои се внатре институционално, преку, да речам, подолг период на својата кариера дошле до позиција, се поспремни, сакаш да кажеш, за носење одлуки, по име јасно кај се, дали ќе сгрешат, имаат изградено релации со колеги кои ќе ги поддржат, ако ти не си експерт за набавки, ќе имаш колега што ќе ти каже, ако не си експерт за дигитализација, ќе ти каже колега. Значи, тоа е како една... Значи, тие се во подобра ситуација од овие кои што ќе бидат назначени по одредена политичка, да речам, одлука или било како од надвор, пренесени од една во друга институција, тие се дури во најнепожелна ситуација, а има и квалитетни луѓе, би тие можеби имале кариера во друга институција. И сега се преместени во институција каде немаат корени, немаат на институционална меморија. Како тука да им се даде сапорт? Еве, да речеме, тој мерит систем и тој закон е добро да се донесе при мерит систем за назначување, но еве некако ќе се назначат и во приватниот сектор и секаде може да се назначат од една во друга компанија, нели има преминување во компании баш некогаш заради свежа перспектива, свежа енергија. Но сега работата е како тој да биде вклучен во системот и на некој начин да му се овозможи едукација во однос на новата улога. Ако е прв пат на менаџерска улога, дали е тоа посебен сет на вештини, и ако е прв пат во лидерска улога, дали треба да разбере улогата и некаков коучинг за тоа, менторирање и така натака, за да не е оставен и тој сам за да се снаоѓа било како и после да има и било какви резултати, нели? Па да, секако е потребно да се знае работата во која се впушта човек и некогаш се чудаме на тие што се нафаќаат за некои функции за кои очигледно не се спремни, и тука е прашање исто на личната одговорност или балансирањето меѓу можноста која е голема, нели, во јавниот сектор, бидејќи се располага со големи средства, и одговорноста да тие се употребат соодветно и да се прикажат знаењата кои се стекнати претходно и да се влеза со некоја храброст и ризик во новите предизвици, да речем, што треба да ги донесат тие промени, ама прашањето исто во нашиот случај што во голема, да не речем во голема мерка, ама не за џабе корупцијата е проблем во последниве 3-4 години број 1, бидејќи некои од луѓето што се нафаќаат само во последниве 3-4 години? Не секако во 20 години, но последниве 3-4 е на прво место, и очигледно некои луѓе лесно се нафаќаат на такви функции, не се оној чувство за одговорност очигледно не е на високо ниво, не се секираат за последиците, а например се нафаќаат да потпишуваат огромни договори и слично, да не задолжуваат со милиони, бидејќи на крај не се сведува на нивна одговорност или ќе се сменат и ќе заборавиме што било. Но да се вратиме на што е фокусот на овој подкаст, така да речем, секако дека полесно и по-логично би било да се оди кариерно во рамки на една институција, меѓутоа она што велиш, и кога ќе се отиде на некоја позиција, треба да има систем на постојана надградба, така да речем, или до усовршување, вклучително и на тие што се нафаќаат за министерски позиции, зашто да не, бидејќи барем во мојот случај ние со години имавме по 5 до 10 обуки годишно од претходниот директор во споставен систем, да едноставно постојана надградба. Ја дури повеќето работи што сега ги користам за раководење ги научив во МЦМС, а не од факултетите претходно.
Добро, и малце и јас би сакала да го сведеме на личен пример, бидејќи, како што реков, многу внимателно одиме со овие теми, бидејќи има секакви случаи и нели тоа сега затоа треба и на некој начин системски да се пристапи за подобрување на состојбите. Но еве да речеме јас, кога мојата кариера ја започна во Народната банка, значи таму работев 20 на години, во тие 20 на години таму веќе во последните 5-6 водев граѓанска организација, Македонската асоциација за човечки ресурси, каде бев и оснивач и потоа председателка во 2 мандати. Во таа прилика, јас кога се соочив со тоа дека јас од што работев, да речам, менеджмент со човечки ресурси во Народна банка, не знаев стратешки менеджмент за како да дадам придонес како лидер, сум се нафатила на улогата председателка на една граѓанска организација кој денес е успешна и таму е мојот колега Дарко Петровски, да го поздравам. Значи ние навистина направивме исто така успешна приказна во граѓански сектор, заради тоа што имавме вистински вредности, вистински намери да ја зајакнеме заедницата за менеджмент со човечки ресурси. Но кога јас немав искуство, те повикав тебе, така и оттаму и ја знам твојата експертиза, од аспект на организација на собранијата, кои што требаше да се изведат по законите. Значи јас не сакав да одам на лизгав терен, сакав се да биде издржана, зашто сум правник прво. Потоа на стратешките работилници, при поставувањето на програмите за работа, при известувањето кон членството транспарентно за тоа како работевме, едноставно мојата свесност дека не сум подготвена направи да во дадената ситуација пријателството со тебе го искористам за тебе да те искористам, да имавме средства тогаш требаше да се плати како консултантски ангажман, така одат нештата и да едноставно се осигураме во тоа што го правиме. Зошто е толку тешко да се ангажираат вака консултанти, да речеме, за стратешки менеджмент? Сега во последниве 7-8 години јас и моите колеги во такви процеси сме во приватен сектор, но не во јавен сектор. А на некој начин стратешкиот менеджмент, стратешкото планирање, поврзувањето на тимот, меѓусекторска координација, сето тоа се исти теми како и во приватен сектор. Зошто таму не се случуваат? Дали навистина нема буџет, нема можности, не смеат? Повеќе фактори се очигледно, а и не сум внатрепа да ги знам сите, но она што го следам, бидејќи сме работеле доста и со државните институции на стратешки планирање на политики, дизајнирање, менување. Она што е едно го гледам како поголем проблем е дека при изработка на секоја стратегија ретко се стигнува до буџетирање на таа. На крај и Европската унија кога ќе почне нешто да прави, додека не стигне да види колку тоа чини, не се продолжува понатаму. И генерално тоа е на стратешкото планирање, тоа патеката. Правиш што сакаш да направиш, па на крајот гледаш колку тоа ќе чини и ќе заклучиш ги имаш тие пари или не. Ако ги немаш, тогаш ги скратуваш целите. И овакви, и втората битна работа што генерално има и трета, ајде да почнеме од таа, бидејќи кај нас поларизацијата и партизацијата е до тој степен отидена што правеле едниве фрли у канта и ќе почнеме сега ново. И најчесто така се прави. Сега имаше добар обид за таа национална стратегија развојна која се донесе и еве новата влада ја прифати, бидејќи меѓу другото ја секоја седница на која се правеше тоа со претходната влада, прашував има ли од опозицијата представник за да се осигура кога ќе се смени власта да тоа се продолжи. И еве се донесе законот за спроведување во оваа влада, така има некој надеж дека некои работи сепак ќе продолжат. И третата работа што сакав да спомнаме е што многу малце во државните институции се посветува на тоа учење на определување буџетски средства за понатамошно образување на кадарот во самите министерства, државни институции и слично, односно без оглед што ќе се донесе некоја стратегија, генерално не се определуваат буџети за постојана надградба на тие и сепак зависи од министерот или слично дали ќе. Значи не се определуваат буџети заради тоа што не се зема како стратегиска цел или едноставно не се има информираност или нема опција. Тоа исто повеќе примери, пак ја речам зависи, бидејќи сум гледал кај некои министри како го прават тоа и праќаат луѓе но пак е на лична иницијатива или влијание на буџетот, а пак често се заборава на тоа, не се смета за битно
си викаат, ги знаат луѓе во работеве, не сметајќи дека многу работи се менуваат постојано. Значи, јас спомнав повеќето работи, например, биланс на состојби успех. Ја цел живот не сум учел во школа, ни во основно, ја мислам дека во основно треба да се учи, ни во средно, ни на факултет. Ја научив биланс на состојби успех. Елементарни работи, значи за раководење, да го разбереш финансиите на било која организација, со работата во МЦМС и со обуки за тоа. Бидејќи ако сакаш да градиш менаџерска кариера, треба да знаеш дека за тоа постојат школи, бизнис школи, MBA програми. Ако сакаш да се надградуваш како лидер, исто така има лидерски програми, има коучинг програми, има за личен развој. Сето тоа е на располагање, меѓутоа многу малце луѓето посегнуваат по тоа, а па институциите и не инвестираат посебно. Значи ние мора да на некој начин ја признаеме експертизата у секоја област и да ја примениме. И сега од друга страна, еве со Вита институт сега и ти благодарам што се вклучуваш во програмата за едукација на менаџери и лидери во јавен сектор. Ќе дадеме една опција, една програма која што ќе даде цел сет на менаџерски и лидерски вештини, а ти си вклучен во делот на стратешки менеджмент и јавни политики. Можеш ли малку да ми кажеш еве и мотивите за твоето вклучување и модулот кој што ќе го превземеш, што тоа значи, зошто еден раководител од било кое ниво од јавен сектор треба да знае за стратешки менеджмент и јавни политики? Па и од моето лично искуство, значи дека прво постојано треба да се надградува човек и да учи и да на крај кога веќе е стигнал до некое ниво и да го пренесе тоа што го научил на следни генерации, на други институции каде што е применливо. Второ, го споменавме дека е многу исто, да не е многу слично, многу исти се работите во разните организации, без разлика дали е приватно, државно или граѓанско. Она што го споменавме исто како дали нема пари за едно или друго, не можам да ги разберам токму државните институции, бидејќи располагаат со најголемиот дел од парите во државата. Ние имаме бруто домашен производ 15 милиарди евра, а буџетот на државата е 6 милиарди од тие 15, значи повеќе од третина парите, и тоа е многу повеќе, например, од она што го обезбедуваат странските донатори, сите оваа Европска унија, ИПА, фондови, сето тоа е околу 150 милиони евра, значи 1 до 3% било во целиот овој период на развој на Македонија, значи сега е некаде 1% само од ова, и фактички парите се во државата, во државниот буџет, и таму треба да се предвиди за обуки и слично, ама и да се направат работите што ги пишува сите тие стратегии, така да има голем потенцијал за многу значајни промени, многу повеќе отколку што било која граѓанска организација може да направи. Тебе, ако ти се даде можност да водиш една јавна институција, што би направил во првите 100 дена за да направи разлика? Добро прашање. И веројатно има и добри примери и сега во јавните институции на луѓе кои направиле таква промена или кои може да се искажат како позитивни примери. Така да само да се навратам на претходно што го прашат, веројатно од самите политички партии потекнуваат таа водилка која треба да донесе до таков менталитет на постојана обука и слично, бидејќи она што сметам дека зошто не се случува тоа, што и во самите партии, например, нема пракса на влада во сенка, бар до сега, или не е јавно, или можеби за некоја личност која целото ова време останала во партијата и е на некоја функција, ама и таму се многу големи промените, и кога ќе заврши, да речеме, некоја влада, генерално како да напуштаат сите и се враќаат на своја работа или наоѓаат нова, а не остануваат во партијата да го следат тој профил, односно кај што биле министри. Или не се спремаат однапред, да речеме, обично лидерот на партијата критикува за секоја тема, а не некој што ќе биде министер или што е како некоја најава, дека, значи, нема во самите партии, тоа го приметив кога бараме од Централен регистар колку има вработени во граѓанскиот сектор, беше го проверуваме тоа секоја година. Една година прашавме за партиите, испадна 26, и ниеден од тие не е уствари стручно лице, не е функционер што ќе биде министер или што бил, туку се главно технички функции, секретар, па и возач и такви работи, и гледам дека нема некоја во самите партии
динамика да се спремаат луѓето уште пред да станат нешто, да се спремаат за тоа што ќе станат министри. Така да тоа после веројатно се пренесува, се фрлаат луѓето во оган и ова останува како споредна работа, а пак ќе речем со оглед на буџетот со кој располагаат, има многу потенцијал и можност тоа да се прави. Јашо би направил, пак ќе речем, имаше примери на добри примери, на пример Максим Ацевски во Државниот завод за ревизија е веројатно еден од подобрите примери во последниве години да едноставно се гледаат резултатите на дневна основа, секој 2-3 дена излегува нов извештај. Ама и исто има паралелно во позадина и обука на нови ревизори и слично и така, или сега да не се рече пристрасен, ама мојот претходен директор Сашо Кликовски сега мислам дека исто многу добри работи прави во фондот за здравство, од средување на финансиите во првите, веројатно тоа е што прво што треба да се направи, до распоредувањето на задачите за сите да имаат работа, да се мешаат во својата работа. Ти благодарам што спомни жена, меѓу другото, да, веројатно искуството на менаџерски и лидерски улоги од претходно им дава некоја предност на сите поставени на такви на високи позиции како и на Сашо Клековски и на другите сега да не фаворизираме, меѓутоа тие што ги знаеме, тие ги зборуваме и за жал и тука и се сведува искуството на луѓето е со тие некои 100-200 луѓе што ги имаш во твојот круг и тоа е твојата перцепција за реалноста. Меѓутоа од тука тргајки, кога ќе видиш дека и ние сме мала земја и дека ние сме изброени институции. Ние имаме колку 1500 јавен сектор, 1500 институции. Од нив 100-150 се клучни. Од тие 150 по 10 да има клучни decision maker или луѓе на раководни позиции, тоа не е многу голем пул на луѓе кои навистина треба да ги имаат тие вистински менаџерски лидерски вештини за оваа земја да ја придвижат, а со своите успешни проекти, успешни реформи, трансформации и успешно одговарање на предизвиците на нивната улога, ќе го повлечат и целата економија, односно ќе ја повлечат. Дали сметаш дека кога треба да се осмислат одредени проекти и истите да се буџетираат, дека постои некој страф од набавки кај многу ново назначени луѓе на раководни позиции во јавен сектор, некако како толку да им ги парализира тоа дека треба да се направи буџетирање на време, па потоа некаков тип на јавна набавка или тип на спроведување, зошто толкав страф во однос на тоа? И тоа се доаѓа и од личното искуство и од притисокот на јавноста, бидејќи затоа во јавниот сектор е на некој начин на увид на целата јавност. Во приватните можеби ќе се забележи, обично кога има скандал, ама на јавните институции се постојано под притисок и на граѓаните и на целата јавност, медиумите и слично, така да е по-тешко на некој начин, односно повнимателни мора да бидат, особено на раковните функции, но мислам дека на некој начин се претерува во тоа, иако однашто го зборува за корупцијата, па го оправдува се. И со тоа што ја мислам дека проблемот е на многу повисоките нивоа и поголемите штетни договори што се прават, а не на целата администрација. И таму е едната разбирлив таа внимателност и треба да има, но од друга страна тоа што го реков со балансот меѓу одговорноста и можноста да се направи. Сепак сте таму за да направите некои промени кои луѓето ги барат и треба да им биде полесно тоа да го направат и можеби на некој начин нашето искуство било на помали ризици, помали проекти, па се стекнало, па за се добија таа самодоверба да се преземат некои ризици и чекори. Од друга страна, исто пак ќе речем лагодна позиција била на МЦМС, бидејќи сме имале поддршка во првите години за нашата независност и од државни институции, меѓутоа и од други притисоци од приватниот сектор да се нешто коруптивно направи. Значи сме имале можност да независно делуваме, да не може некаков притисок да не изведе надвор од таа патека и така сме ги стекнале, така да речем, тие вредности или принципи на работа кои ни овозможуваат да делуваме со самоодоверба и дека го правиме правилно тоа што го правиме. И на некој начин има и доста примери па луѓе што од граѓанскиот сектор отишле во државниот, некои успешни, некои помалку успешни, некои можеби неуспешни, но таа е некоја патека која овозможува. Но пак би препорачал на
на луѓето од јавниот сектор сепак се таму за да ни ги овозможат сите тие услуги што треба да ги прави и треба похрабро и да ги решаваат работите. Да, тоа кога зборувавме рече дека сепак кога ќе дојдеш на таква позиција во јавен сектор, тоа е една шанса и треба да се зграбчи таа шанса. Сега различни толкувања има на тоа да се зграбчи таа шанса. На крајот на криштата подобро е да се одлучи нешто, отколку да се остави да чека, да се влечка, затоа сме генерално заглавени во ваква, за да не се сгреши, бидејќи и грешката со грешката ќе се научи нешто ново, па ќе се поправи. Сега некои грешки веројатно поскапо се плаќаат, но генерално ако не се проба и ако не се донесе одлука, нема да знаеме. И многу работи кај нас се застанати од тоа што луѓето едноставно затоа и реков, не се мешаат во својата работа. Се избегнуваат да одлучуваат брзо и ефикасно, а тоа не кочи како држава. Па не само што не кочи како држава, него јас сега нема да одам во правец на критизирање, но ќе споменам дека големите трагедии како на во Кочани што се случи, не можеме да ја заборавиме, туку мора таа да ни биде поттик да менуваме, да го менуваме мајндсетот на луѓето кои работат во јавна администрација, бидејќи не е точно дека само од коруптивни причини нештото се случи како трагедија. Тука има многу пропусти, многу немање комуникација, немање соработка, немање информации, немање транспарентност, многу други работи, можеби да речам една од 5 причини е некој бил коруптивен во целиот тој процес, на многу вклучени, тоа покажа дека многу вклучени структури од повеќе институции, од повеќе политички определби сега се на некој начин во целото тоа одговорни, а у суштина потврли системот заради тоа што не се има тоа лично лидерство и одговорност да се согледа секој чекор кој ти го правиш, што тоа значи во големата слика, односно луѓето мислат дека им е или безвредно, или некои се чувствуваат безпомошни, безвредни во процесот, или некои многу моќни и на некој начин го узурпираат процесот. Значи, не ја има онаа автономија дозирана во секоја позиција каде што треба да се биде. Која информација ми треба? Многу често се случува луѓето да не добијат информација како да ја вршат работата соодветна и да не се охрабрат да прашаат. Нешто што ми треба за мојата работа, со асертивна комуникација да го прашам претпоставениот за нешто, не се осудувам заради X околности. А тоа веќе е на страна на самиот работник. Треба да едноставно види, да отвори очи, умот и да види што навистина се случува тука и која е мојата улога. Затоа што не верувам дека сите во цел тој јавен сектор се, да речам, со онаа црна страна на корупцијата, него многу од нив се и неинформирани и неодговорни, или едноставно не ја превземаат личната одговорност за сметка на тоа не ме информираше колегата, не знаев јас, не бев тука и така натака. Дали можеш да споменеш, да речеме нешто околу тоа како можеме граѓанскиот сектор на некој начин и приватниот и јавниот да ги гледаме како 3 столба на едно нешто, односно има ли некои светли примери кои што сте успеале и кои што може да бидат пракса за понатаму за обединување на интересите на сите овие сектори кои што сочинуваат државата? Па тоа веќе го реков дека генерално сите и приватните примарен е профитот, меѓутоа и тие сакаат напредок и раст, а особено кај државниот и граѓанскиот сектор, целта е напредок на државата, односно развој на државата. Ние сме правили 262 водоводи сме направили, тоа сега во барем 250 од нив се функционални, има здрава вода за пиење во тие села кај што сме работеле. Тоа би требало да е работа на државата, но таква беше ситуацијата со транзицијските години, посебно 90-тите и раните 2000-те, да имаше потреба и од наши интервенции, наши да даваме примери, а државата потоа да го преземе. И сега со растот на буџетот, тогаш немавме ни пола милиарда буџет, сега е 6 милиарди, значи многу по напред државата во собирањето на буџетите во економскиот развој, да си ги преземе полека функциите и тоа да се стабилизира на некој начин. Во тој целиот период имаше еден куп такви примери, како што споменуваш, на пример, во
првите граѓански организации во после транзицијата од Југославија беше најлесно да се формира еколошка организација. Имаше стотина, првите, да речем, од првите 180 веројатно беа еколошки, ама тоа движење во тие години може беше најнеутрално или најлесно, сега да не се бавиме со некои нови политики, нови работи што ги има на запад, а ги немало тука и слично. И така тргна тоа, но веќе во 98 се формира Министерство за животна средина. Тоа го немаше во претходните низ и во социјализмот и во првите години на транзицијата. Така да она што покажа дека има потреба да се прави граѓански организации се трансформира во Министерство за животна средина или например во последниве години има голем процес на деинституционализација на лицата со посебни потреби на место Демир Хирсер, Депир Капија, институциите кои се нели да ги затвориме луѓето таму и нека се секираат таму, се смени пристапот на семејни домови да тоа се децентрализира и ствари државата го плаќа тоа, го работи невладина организација, односно граѓанска организација порака од Неготина и други. Така да има многу простори на соработка. Во кои аспекти мислиш во иднина ќе се зголеми оваа потреба за соработка? Што предвидуваш? Граѓанскиот сектор со секогаш ќе има нели примери кои треба да се следат ќе си произлегуваат со така да речем потребите од што и да е, дали се љубители на галичника што членуваат во едно здружение или тоа ќе си самите проблеми ги граѓанските организации ги идентификуваат, ги осознаваат, се обидуваат да ги решат, кога ќе стане поголем, треба да се вклучи државата да го реши, например, да има пат од Јанче до Галичник, се не може дружение на граѓани да го направи пат од државата, треба да го направи. Ево зашто не се прави 50 години. И такви работи, значи наше на граѓанските организации да ги информираат за проблемите, да ги артикулираат, да ги вклучуваат во политиките за решавање и да соработуваат со државата. Државата од другата страна не може се таа да прави, туку треба некој да работите и во светот е така, 30% од финансирањето на невладините организации доаѓа од државниот буџет. И тоа треба кај нас да се зголеми, а се очекува странските донатори тоа да го прават. Тоа може да трае некое време, но не може вечно, треба ние да како држава си ја преземеме таа функција и ќе има. Тоа е патот, нели, да се зголеми државниот буџет, да се зголеми соработката, да не се стигматизира дека нешто се граѓанскиве се немнатели на другата страна. Генерално ги гледаат кои се проблемите и предлагаат како да се решат. И тука било која влада треба да стреми кон соработка, а не само да служи сега ќе се држиме друг сме опозиција, па потоа ќе бидеме противници или слично, или кога има критика кога сте на власт, дека сте против нив или сте за опозицијската партија. Не. Се гледаат проблемите и да треба се решаваат. И треба во соработка. Тоа е и мој пристап е колаборација, преферирам пред конфронтација. И на работа, ама и во соработка со државните институции. Можеби таа е едно од тајните на на успехот на МЦМС, ама мислам дека е примерен принцип, бидејќи нема потреба, кога нема потреба од конфронтација, треба да се решаваат работите низ соработка, низ колаборација. Ти благодарам. Тука би го завршили разговорот, бидејќи во спротивно имаме уште многу теми да отвориме, а не можеме да ги затвориме овој пат. Се надевам дека ќе имаме повторно прилика да зборуваме. Се задржавме во некој позитивен критицизам, се надевам бевме објективни за пред нашата публика, за да наставно бидат отворени да ги прифатат позитивните пореки кои ги испративме за подобрување на состојбите и дека се надевам дека ќе бидеме сведоци на такви трансформативни убави проекти, а и дека ќе придонесеме заедно и преку вите институти. Благодарам за поканата и да секогаш објективноста е битна, особено во работата на граѓанските организации. Исто мислам дека еден од причините за успехот на МЦМС, бидејќи народот века налагата се кратки нозете, така да за долгорочност мора да сте објективни и да се држите до фактите и да предлагате конкретни решенија. Благодарам уште за поканата. Благодарам. Имајте убав ден. Се гледаме во следната епизода на Leadership.